VIP Survivor. Додека се спремаат стратегии. Мора да размислиш индивидуално, пошто секој се бори индивидуално, нема тука групни борби. Доаѓа нова битка. Битка која ќе ги изненади сите. 3, 2, 1, сад! Битка која ги урна сите комбинации. Битка која води до исфрлање. И некој од нив ќе морати да напусти Survivor. Битка за преживување. VIP Survivor. Вечерва, 22 часот и 30 минути.